На местото на денешно Скопје поточно кај Злокутјани, во подножијето на Зајчов рит и близо до утоката на Лепенец во Вардар, римјаните пред 1900 години основале град Скупи. Од тој момент и се до денес, ни сите 19 века, постоел градски живот на ова место. Тоа ни дава право да ги прескокнеме најстарите познати примитивни населби на овој терен и токму Скупи да го сметаме за зачеток на денешно Скопје. Раѓањето на Скупи е поврзано со римската војска, која го пробивала патот на големата римска цивилизација кон примитивните европски провинции. За да ги скротат дивите дарданци во нашиот регион, римјаните прво изградиле војнички логори, утврдени касарни, стручно наречени каструми. Во нив престојувале две легии, повеќе од 10.000 војници. Еден од логорите бил кај Злокутјани. Имал правоаголна форма, голем, 2.500 пати 2.500 пати 2.000 стапки и со површина од 43 хектари. Бил заштитен со силни одбранбени зидови, пред кои се протегале заштитните ровови како и предходните препреки. Улиците во логорот биле паралелни и се сечеле под прав агол. Под уличните плочници воделе канали за отпадни води, а вода за пиење била спроведена низ цевки од Скопска Црна Гора. Тоа се случило некаде на самиот почеток на нашата ера. Набргу, сета војска од овој крај била префрлена на бреговите на Дунав, за да ја чува границата на Римската империја. Во напуштениот логор кај Злокутјани се населиле цивилите. Впрочем, сите основни и најскапи градежни работи веќе биле направени, основата на градот ја изградила војската. Сега започнал вртоглав растеж на градот и по неколку децении, во 48-та година, царот Домицијан решил на Скупи да му го додели највисокиот самоуправен статус, што еден град тогаш можел да го добие. Се родила колонија Флавија Скупи. Овде биле населени бројни и служени војници, ветерани, кои како надоместок за долгогодишната служба добиле државна земја околу Скупи. Римските војни во Скупи потекнувале од далечните краишта, од денешна Италија, Франција и Шпанија, од Далмација и од Истра, од далечната Сирија. Меѓутоа сите биле наполно романизирани, проткаени со војничка дисциплина и лојалност кон државата, а со тоа и наполно способни да ја понесат и цивилната власт во Скупи. На ваков начин, одвоени логори, се родили сите други големи градови низ цела Средна и Западна Европа, кои со гордост го истакнуваат своето потекло. Во градот Скупи населението било разновидно по етничкиот состав и по социјалната положба. По него живееле по некои од градските магистрати, а претежно занаетчии трговци, доселени од разни страни, ситни градски чиновници и градска сиромаштија. Покрем малубројните италици и романизираните ветерани, голем дел од населението го сочинувале домородците, а многобројни биле и хеленизираните ориенталци, населени од Сирија и Палестина, од одделни малоазиски области од Египет и од Македонија. Луѓето од овие народности биле погребувани според своите обичаи и прадедовски закони на одделни гробни парцели.
Тук му преку истражените гробови околу Скупи, дознавме и за оваа етничка структура. Градот Скупи бил за тие времења многу голем град. Ќе направиме една мала споредба. Како што е Скопје денес најголем град во средно-балканските релации, а го засенуваат само Солун на југ и Белград на север, така и во римско време Скупи по големината доминирало на истиот тој простор. Например, Скупи било повеќе од два пати по големо од градот Стоби, пет пати по големо од Хераклеја кај Битола или девет пати од Баргала кај Штип. Од големо значење за секој поголем антички град било неговото снабдување со сурово железо, од кое секојдневно се изработувале безбројни предмети што го обкружувале човекот. Клинци и окови за градби и покуќнина, куќен прибор, алати за занаетчии, помагала и орудија за земјоделие и други дејности. За среќа железна руда имало во периферните делови на Скопската котлина, истата била копана и топена. Овие отопени железни пити што ги наоѓаме и денес врз урнатините на градот, всушност се полуфабрикати. Тие тука во градот биле повторно загревани и ковани неколку пати, додека железото не станувало чисто и меко, спремно за употреба. На ниса места во Скопската котлина лежат и наслаги на благородниот варовник, травертин. Лесно се обработува и има топла, рѓеста боја. Стотини римски споменици, градежни делови и украси што се најдени во Скупи, јасно кажуваат колку овој камен бил користен. Каменорезачите, градежниците и уметниците скулпторите во Скупи ја развивале својата дејност во текот на неколку векови, благодарение на травертинските мадеми околу Скопје. Градот се снабдувал со вода за пиење од изворите во Скопска Црнагора. Главната каптажа и собирен басен били изградени во питомата долина помеѓу денешните села Глуово, Мирковци и Бањани. Оттаму па до градот Скупи, водата била носена низ цевки. Цевките се пресечени на неколку места, така што ни е позната и трасата на водоводот. Стопанската моќ на Скупи израснала врз неколку дејности. Покрај интензивното земјоделство, како почетен капитал, во градот било развиено силно занаетчиство. Тоа е исто што индустријата за денешните градови. Голема улога во ова играле прочуените дардански рудници, олово и сребро се вадело од косовските лежишта, а злато се вадело од Маркова река и на други места во Скопскиот регион. Деловните луѓе со потребен капитал биле привлечени во Скупи со овие можности и тие од Скупи ги воделе своите работи. Освен ова, Скупи лежело на главниот средно-балкански пат што води од Солун кон Подунавјето и Средна Европа. По тој пат секогаш се одвивал жив сообраќај. И токму тука, во Скупи, на 6 до 7 дена патување од Солун, трговците запирале да го одморат добитокот и да ја препакуваат стоката. Оттука продолжувале на север или скршнувале на другите патишта кон помалите средно-балкански градови и пазаришта.
Во скупи се среќавале и неслучајно се населувале најспособните трговци од тие времења. Епреи и сирици, ориенталци и грци, кампанијци од јужна Италија и други. Од тоа живеело скупи. Интересно е да истакнем и од каде го знаеме сето ова. Историските документи речи си целосно молчат. Единствено името на градот е забележано попатно во неколку законски црковни списи и во две стари карти, и ништо повеќе. Меѓутоа, ние денес познаваме многу детали од животот на градот, од неговото раѓање и растеж, страдање и обновување. Знаеме и за интимните детали од секојдневниот живот. Ова го дознаваме преку археолошките наоди. Близу 200 камени споменици со врежани надписи се евидентирани на просторот на Скопската котлина. Ги наоѓаат целаните при Глабо Корање и градежниците при Скопините за нови градби. Најчести се над гробните плочи на кои се читаат имињата на умрените, нивното потекло, родниот град, функциите во војската и во цивилната управа, имињата на роднините, пријателите или ослободените робови. По некој надпис бил посветен на ослободените робови, по некој надпис бил посветен на божествата во кои верувале или на заслужните граѓани. Контурите на градот се согледани и премерени. Непомалку податоци се добиени од гробовите раскопани случајно со денешните работи или стручно ископани од археолозите. Различни народи во различни векови правиле различни гробови. Со некоја одредена форма и одредена конструкција, умрените ги спалувале или ги закопувале цели, во гробовите ставале одредени посмртни дарови на одредено место или на одреден начин и со одредена символика. Преку овие елементи дознаваме од каде биле дојдени тие луѓе, во што верувале и дури што биле по професија. Така, на пример, овие хирурски инструменти од гробот 174 биле закопани со еден лекар. Досега се познати само неколку вакви наоди во светот. Оваа метална мастилница, гроб 121, била постојан придружник и симбол на некој многу почитуван писар, па завршила заедно со негово гробот. Скапиот пехар за вино и коцкарски реквизити покрај другите предмети во гробот 125 зборуваат дека умрената била некоја кафеанска забавувачка,
somnitelna žena. Ова бронзена тока од гробот 131 му припадјала на еден војнички ремен. Инаку, на умрените римски војници не им ставале оружје в гроб, тоа го правеле само позаостанатите соседни народи. Контурите на градот се согледани и премерени врз основа на површинските остатоци и случајните копања. Градскиот зид е сондиран на југоисточната страна од градот. Тоа е масивна камена градба со импозантна ширина од 3,20 метри. И најголем дел од градбите во градот случајно се начнати со денешните градежни работи на овој простор. Систематски археолошки ископувања на зградите во градот Скупи се водат веќе близу две децении. Меѓутоа, досега се откопани остатоци од многу скромен обем. Една цела градба и делови од уште две-три други. Многу малку за да може посетителот на терен да види и да доживее макар и делче од некогашната големина и сјајот на Скупи. Ова е една ранохристијанска црква, не многу репрезентативна. Не е најдено ништо од незините подни и дзидни украси, од некогашните столбови, капители и други камени украси. Била изградена најверојатно во доцниот 4. век, а страдала еден век подоцна. Ова се делови од некоја побогата градска куќа, домус, со дзидни фрески и хипокаустен систем за затоплување оддолу. Дел од една голема јавна зграда, може би судница. Централната просторија има мозаичен под. А била окружена со дзидани и мермерни столбови, датира од 4. век. Ова се остатоци од театарот, најголемиот во нашава република. Сцената била долга 94 метри, а украсена од предната страна со извонредно богата мермерна пластика. Овие украси биле искршени уште во старо време. Останале и илјадници парченца, кои тешко ќе се состават во една целина. Театарот е откопан уште пред војната. Од градилиштето останале само темелите и подземните ходници, додека ниту едно од некогашните илјадници мермерни седишта не е зачувано. Однесени се, а не знаеме каде ниту кога, тоа е уште една загадка што чека на својот одговор. Објектот денес е целосно запуштен и посетителот мора да жали што овде не може ништо да види. На јужниот крај на градот, на левиот брег на Вардар, стојат остатоци од римскиот мост.
До пред некоја година многу добро се гледаше челото на мостот, крајбрежниот носач, масивно граден од камен. Преку археолошките обсервации, дознавме дека градот во текот на своето 500 годишно постоење го менувал изгледот и големината. Првата кулминација ја достигнал во вториот век, потоа многу страдал во средината на третиот век, голема обнова доживеал во четвртиот век, а потоа започнува да пропаѓа. Во средината на петиот век градот несомнено бил уништен од хуните. Потоа бил обновен само еден мал дел од градот, неговиот десети дел, искачен на врвот од Зајчефрид. Меѓутоа и оваа позиција не била доволно безбедна за времињата што носеле постојани непријателски војски, постојани грабежи и уривања. Многу интересен податок во оваа смисла е зачуван во хрониката на Марцелин Комес, учениот канцелар на дворот на царот Јустинијан. Тој забележал дека во 518 година Дарданија ја погодил еден силен земјотрес. Страдале 24 тврдини, целосно или делумно, со своите јавни и приватни згради и со своите жители. Меѓу нив страдал и епископскиот стол Скупи. Но жителите на Скупи не страдале. Тие избегале од градот кусо време пред тоа, препуштајќи ги своите домови на една мала група варвари, што удрила на Скупи да го ограби. Практично Скупи веќе не бил вистински град, без доволно жители и способни бранители, без сигурни градски ѕидови, без градби кои би биле вредни да се бранат и да се одбранат. Тоа била веројатно само празна лушпа, една преживеана градска форма на која овој настан и помогнал да биде полесно отфрлена. Дошло време и за жителите на Скупи да изградат нов град, на нова и побезбедна местоположба, од која ќе можат да се спротистават на сите опасности што демнееле на крајот од антиката. Ова е вистината, потврдена со археолошки докази. Колку е ова поинако од нашата досегашна представа за доцно античките градови, славни црковни резиденции, седишта на епископи и митрополите, со сјајни цркви и богата историска традиција. Навистина постоеле богати цркви во тие времиња, но тие биле само куси од блесоци во неколку вековното пропаѓање. Пропаѓале пред се градовите, а тие биле главни носители и синоними на цивилизацијата што неповратно пропаѓала со нив. Земјотресот од 518 година, Скупи веќе не се спомнува. Наместо него, некаде во овие краишта, била изградена нова метропола, Јустинијана Прима. Прокопије од Кајсареја, секретарот на царот Јустинијан, оставил опис на новата убавица, со чија изградба царот сакал да му се одложи на родниот крај. Јустинијана станала седиште на архиепископи за цела префектура Илирик. Таква чест не доживеал ниту еден град во нашите земји, ниту пред, ниту после неа. Се вова звучи премногу фантастично, како и описот на сите оние цркви, палати, площади, градски бањи, што ни го оставил Прокопије. Може би ова само предимензионирана желба за враќање на старата слава и големина во овие краишта, обична фантастика. А може би идните истражувачи ќе имаат повеќе среќа од досегашните и на светот ќе му докажат дека Државниот секретар Прокопије сепак зборувал вистина.